Добар ден за сите љубители на Лото 7, следува извештај за 86-тото коло. Во ово излекување седумте броеви среќни се 1, 7, 15, 17, 19, 22 и 34. Седумка се уште нема извлечено, шестки има 3 со добивки од 179.359 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 43 милиони денари. Джокер бројот во 86-тото коло е 7, 2, 4, 2, 6. А шестка нема, петка нема, четворка има пет со добивки од 7555 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци во следното коло за Джокер е 1 милион денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.